Како што веќе напоменавте, Europe House Струмица функционира нешто повеќе од три месеци. А Europe House како Europe House не е непознато за дел од младите струмичани, заради тоа што веќе претходно имаат соработка со веќе постоечката Europe House во Скопје. Меѓутоа, за овие три месеци навистина успеавме да реализираме доста проекти и успеавме да станеме доста препознатливи помеѓу младите струмичани. Значи, во последните три месеци имаме реализирано повеќе од 50 активности, преку кои имаме анимирано многу млади, многу граѓански организации, како што спомена колегата, не само од Струмица и Струмичкиот микрорегион, туку и од југоисточниот плански регион, како и од источниот регион. Во моментов имаме воспоставена соработка со повеќе од 30 граѓански организации од овие два региона, исто така со средни училишта, и нашите активности кои би можела да ги издвојам, а се интересни за младите, има голем интерес за младите, се дебати, исто така работилници, имаме различен дијапазон на едукативни работилници, за претприемаштво, за IT технологии, иновации, за проектно пишување и така натаму. Исто така, колегата ја напомена и нашата најголема акција која ја спроведовме во овие три месеци, тоа беше Чисти ридови за сите, која беше поттикната од граѓанскиот сектор, но беше поддржана од Europe House Струмица и Европската делегација. Исто така, фокусирани сме на споделување на европските вредности, така да сите активности кои ги креираме се во соработка со, се во согласност со европските вредности и младинските политики и младинските стратегии на Европската Унија. Исто така, сите активности кои произлегуваат од тука, претходно се консултираме со младите во нашата заедница, да видиме што тие имаат потреба, од што имаат потреба, дали имаат потреба од некоја едукативна работилница, дали сакаат да спроведат некоја акција или слично. Значи, активностите се движат, се креираат според потребите на младите. Исто така, планираме и имаме многу културни настани. Имаме поетски читања, имаме запознавање на европските култури, секој месец имаме тематска недела која е посветена на една од државите на Европската Унија.